Брзата железница Солун – Скопје – Белград – Будимпешта се враќа на шините. Проектот се реактуелизира од српска страна, а македонската е подготвена да соработува. Брза пруга на коридор 10 е владин приоритет, велат од Министерството за транспорт. По повиците од српскиот министер Горан Весиќ за средба со неговиот нов македонски колега Александар Николовски. Стратешка цел на владата е реализација на брза пруга Скопје – Солун и тоа е главен фокус на министерот. Тоа е една од основните визии на новиот министер и за таа цел министерот во следниот период планира интензивни разговори со сите релевантни фактори. Планирани се состаноци со претставници од Европската унија и САД, кои би можело да помогнат во делот на реализација на овој стратешки проект. Од Македонското министерство за транспорт велат дека се силно посветени за развој и модернизација на железничкиот систем и кон север и кон југ. Од министерството информираат дека била формирана мешовита комисија меѓу Македонија и Србија, а во следниот период земјава ќе ја завршува документацијата околу проектирањето, сообраќајните анализи и ќе ја бира најоптималната варијанта за коридор на трасата. Во првата фаза се планира изградба на пруга од Скопје до Табановце и еден крак кој ќе води до меѓународниот аеродром Скопје во должина од околу 50-ина километри. Додека македонските возови ползат по пругите, Србија веќе ја изгради брзата пруга од Белград до Нови Сад, каде се вози 200 километри на час. Се планира до крајот на годината да заврши изградбата на пругата до Суботица, односно до унгарската граница, а во 2028 да се заврши брзата пруга од Белград кон Ниш. Според најавите од српскиот министер, се работи на делницата од Ниш до македонска граница, зашто Белград веќе има план да побара пари од Европската унија.